tumboteka. Da ne žalimo mnogo za kviz, kviskoteku. Takmičar jedan, izvolite. Ja. E, ajde, izvolite. Gde? Tuj. Tuj. Dobro. Ime? A, ja sam Trajko. Работу чику смену на Мицу. Да, има ли још и за мене место в смену? Кажа ли га я, Трајко? Не, Трајко, да, Трајко. Трајко сом. Сом. Тој ми е надимак, ја много сомови сакам. Браво, соме. А ја го воду екипу, овој. Рекла куќа бане од Трајко Петинје. Рекла куќу бане тој доле, тој... Одлично, одлично, Трајко. Ој, имаш и ти некој хоби? Хоби? Да. Што е тој? Мислам, збираш ли нешто ово кој? А, збирам. Што? Грудке под груди. Ајде сак, доста тој, ајде. Позиција бројетан, не ой, забраве. А, ај, друг тракмица, број до. Ето Дорка. Ето Дорка. Уметничко име Теодоријана. Браво. Подадена? Добро одадена, чиста граѓанка. Одлично. Муж ми е ситен човек, ама голем. Опа. Исто време. Куќу, куќу, куќу. Да, куќа со 20 собе. Опа. Салон у средњума, а у сред салон клавир марка Тодор Петров. Одлично. Хоби Тодорке? Теодоријановој. Pardon. Da, Teodorijana. Hobi umetnička literatura, ljubavni vikend romančinja. Odlično. Muzika. Muzika. Wagner, Dostojevski, Herber Pornska, Skarajan. Krume. Da, odlično. I? Krume I? Petrovski. Ko je te spas? Spasovski ili Petrovski? E, Spasovski. Krume Spasovski. Значи на друга позиција, број 2 екипа на недодирливи или градче Петон или Зеленица, како сакате да кој га кажете. Идемо дајле. Чекаме, чекаме, брат, ти слуша се, нема ли ти мене забраќаш на тоа, нема време, сака ви он треба и полети оде. А, да, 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 еве га, овој е, иначе, овој господин, колко е, мислимо, кој дотеран, упицањен, намеришен. Масно, масно. Мислиш мачо? Исто ти е тој. Исто, да, овој. А Газдастоле, приватник, екипа на ново компонирани. Слон, за пријатели, слон. Слон, чисти слон. Да. Ново компонирани екипа. Да, иначе бизнесмен, фирма, ратом на Шверц Комерц и тия такви работа. Иначе, паралија, знаеш, може ти да купа дека... Не, кажа, ај не мучка, овој не е пазар, овде кај ти ги квиз, ајде. Имаш ли ти некој хоби? Хоби нема! Ја ли немам хоби, бе, а све имам марка франка доларе. Имам инспектори целокупно, инспекцију цел град го држава хора рука. И може да ме купу сви одека ме со све публику колко кошта ве сама борзо кај полете вион. Слоне, слоне, ај не га тупи много и не ме нервира се да не ти кажа дека се правиш много курабер ти одека разбираш. Очај бе, очај, очај. Ај седи си на твој позицију. Очај. Е, сега да представимо и четвртога такмичара. Шабан. Кратко и јасно Шабан. Бога ми. Екипа. Активно населје плюс подрачна единица бараке. Више ми речиш на некој ругобу него на Шабана. Немој си врега много. Имаш ли ти оби? Оби? Оби. Немам оби. Немам. Ништо немам. Се бавим малко со трговију, со шверц, тамо. Добро, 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 доста. Ај, сега со такми чарите ми можемо одма да пройдемо сега и да почнемо ова кој. Ајде, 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 ајде. Обшто прифатено стање куде нас и присутни појаве, што е тој сек Дрлинг. Ајде. Македонски национализам. Не е точно. Ја да кажам. Ајде кажи. Ако е наизам општо прифатено стање, то е незгодно ми е. Кажи му, кажи те наши луѓе смо си кажи. Да кажа, а? Ајде. Да не курваризам. Не, ама могало би да биде. Ту... А сега ова кој да ве објаснува подетално што се наста. Туј су питање едни обечава, други не остварује. Ајде, ајде. Аја. Е, па тој ти га кажа. Обечав па ништо не направил. Кој се
Да, айде близко, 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 да кажем я, близко, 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 Що беш, давай прекините доста тоя избиршията питанията, тачо ти. Защо бе? Абе ти гледай се, ламе, например, с мой Митсубиши, например, най-умалял и мерце, ясна тълна, като твоя купуй бензин, разбираш. Но я не иду там от тия бензински пумпи, бе, звезда, бе, няма бензин, я иду кое приватизация, бе, доста избиршията питанията. Да, бе, стварно, извинявам се, ой, неточно питание, идемо на асоциация, пазите асоциация, отварям го първо, А2, заебавате кой стигне. Може ли Б7? Има само до Б4. Добро, дай ми Б5. До Б4, мори, гуске. Добре, вече, ще го отворим, Б4, о, кой? Кой, какво си го намести? За едни майка, за други мачи, а що ето, айде. Е, я знам! Ай, кажи. Е, може ли скрос? За едни майка, за други мача е... Община. Не е тачно. Какво ме не е тачно? Ни у Райкову кучу и у Банево трло немамо ни водовод, немамо ни путишта, а у ние па намо у Бединје. Не, тачно, не. Крати, ти ли ме неки ми сбориме? Обри доста ти, јас тегаш малкеш гиретите у нас, у нас е густе има. Срамота, тој ќе дошли да разправлјаш тие работи. Тишина, ајде, еве, шаба. Замолјам да не е тоа социалистичка партија Србије. Не е, бе. Не е, бе, нема везе, ово е локална квизда овдека и немој више да ми мешаш странски државе, молим ти се, дека разбираш ме ти мене. Еве, це, три још ќе ви отворам да знаете отприлике што е. Некога проживи, некој си умре. Што е тој айсък да ве виду гузице да одговорите? Чекай, бе, сега, мако, застави, прекиди ти с тия работи, да го дадам, побрзаме, нема, да јон кивите, да слушам, ама ти. Прашаме мене, што ви прашуваш, ти ви е смешно да слушам, гледам се. Ајде. Викаш, шлята, нам нешто, абе, да има везе, тој спаре едно друго. Да. Слушай, брате, па тоа е едноставно, тој ти е живот, бе, разбираш, ти ме... Браво, бе, газда, браво, бе, газда, слоне, бе, браво, бе. Уводство си на друго место со сви други, ајде. Још ќе остануе детекција и готово. Важна особа, најважна се можете само она не остануе, погадјете кој е, ајде. Е, па ја го знам, најважна особа тој, абе да не е посланик, бе. Да. Све обеќа, куле и градови, а на крај ништо. Не, ајде. Чека, бе, да не мислиш ти на господа Алили и Рукопа, бе? Не, бе, и два пута не. Кој мисли на нема, бе, чека? Да кажу ја. Ајде. А бре, да не е тој мој муж. Он каде мога да направи онолику кучу, да поднесе молбу да купи обществен стан, да има онолку пријатели и пари, да биде све могуќ, па тој е он, бре. Те, бе, сега, дома, ти само зуми губиш време. Ти само губиш време, па ше мене, да се само губиш време. Ајде, кажете. Што е све могуќ, што има те се каже, бе, брат? Све могуќ, кеш, ајде едно друго, све могуќ, а? Да. Абе, пази се, мама, све могуќ, например, или може да виду ја. Да. Сваѓаш? Или па евентуално Господ. Господ, тачно бе, Господ, е, браво, бе, слоне, Господ. А сак да ги поделимо и награде, ова кој? Кој? Господја Теодор и Јанна... Ја на прво место научена сам да биду на прво место. Ке те туримо после од спреде. То, ти добиваш третју награду од прво категорија, тој су ова кој? Комплет литература, викенд романи и едно пакетче апи за главу, за да читаш, мислим, да пиеш кога читаш овај. За тебе, Трајко, ќе туримо едно газ маску, таму бане од трло и Рајко. Да не смрди, да не смрди. На тебе, газда слоне, не ти треба ништо, ти си пијако. Не сам си не надајмо, ја мислам кога ги победам, нема за... А не па блика! Не може, бе, ти не си признаен. Готово ли е?